Македонија денеска за прв пат во својата историја живее со дводневен полициски час, кој ќе заврши дури во понеделник по 5 часот наутро. Борбата против коронавирусот ги принуди граѓаните да останат дома и со тоа да помогнат во справувањето против невидливиот непријател. Во центарот на градот е Тамара Стојкова. Тамара, каква е сликата во градот и што да очекуваат граѓаните во следниве два дена? Таня, сликата од овде од еден од најфреквентните булевари во строгиот центар на градот е релативно мирна. Може да се забележи по некое минување на возило за кој предпоставуваме дека се работи за лица кои што имаат веќе издадено дозвола за движење за време на полицискиот час. А до предмалку од овде може да се забележат и некои луѓе кои ги шетаа своите домашни милиници за кои забраната за движење за време на полициски час согласно владините препораки не важи во периодот од 20 до 20 часот и 30 минути. А овој викенд сите граѓани во земјава ќе го минат онака како што го минаа жителите на Куманово изминатиот викенд. Денеска стартува најригорозниот викенд полициски час откако се воведени владините ригорозни мерки во време на корона кризата. Полицискиот час стартуваше попладнево во 16 часот и ќе трае се до 5 часот во понеделник и зутрина, тоа се безмалку 61 час кој што сите граѓани не смеат да го поминуваат надвор од дома. Па сосем очекувано изминатово предпладне во градот, во главниот град помина во согужви во маркетите, аптеките, банките, се со цел сите граѓани да ги завршат потребните обврски и да се снабдат со неопходните намирници за да ги минат овие два дена во домашна изолација. За тоа каква беше сликата во главниот град, но и за тоа колку лица ја прекршиле забраната за движење изминатово денонокие, предлагам да го погледнеме прилогот на колегата Сунај Сабријовски. Повеќе од 60 часа ќе треба да се остане дома. Со оваквата ситуација за прв пат ќе се соочат граѓаните во земјава, затворајки се целосно во своите домови. Денеска пак од 16 часот е периодот кога земјава запира со секој невието поради полицискиот час. Последни подготовки невообичаена гужва пред банките, маркетите, аптеките и пазарите. Редови од граѓани излегле да ги набават потребните намирници. Од денес па се до понеделник, согласно мерките, забрането е било какво своеволно излегување надвор, доколку за тоа не се поседува дозвола за движење. Но и покрај забраната за движење има и такви кои се однесувале несовесно, па си дозволиле да не останат дома и излегле движејќи се слободно надвор. Такви, според извештајот на МВР, само синоќа, на ниво на целата држава, биле регистрирани 90 лица кои не ја почитувале забраната за движење, при што приведени се 57 лица, а за останатите се земени податоци и ќе следуваат соодветни мерки. Исто така, според статистичките податоци, на 20 лица им се издадени решенија за изолација, а додека 241 лице подпишале изјави за самоизолација. Во Тетово, синоќа пак едно лице нападнало службено лице при вршење работа на безбедност, а додека други двајца пак се обиделе да го спречат службеното лице да си ја изврши својата должност и необластено снимале, информираат од СВР Тетово. Оттаму додаваат дека трите лица се приведени во полиција, властите, и понатаму апелираат да се почитуваат мерките со цел да се спречи ширењето на вирусот. Сите кои нема да ја почитуваат одлуката, ќе се соочат со институциите, зашто следат и казни од една година затвор. Тамара, дводневниот полициски час, освен за граѓаните, предизвике и за политичарите. Та е нормално дека и предизвик за нив, особено во денови кога поголем дел од политичарите и носителите на високи јавни функции се некако паднати во втор план поради корона кризата. Денеска Канал 5 имаше можност да разговара преку Skype со меѓународниот секретар на ВМРО ДПМН Тимчо Муцунски, кој што испрати апели до сите граѓани како квалитетно и убаво да го поминуваат, да ги поминуваат деновите дома, секако ги сподели омилените активности кои што тој ги прави овие денови дома со семејството. Ја знаеме ситуацијата со коронавирусот во земјава и нели сето она целиот онај начин на живот кој што сега некако се прилагодува поради ситуацијата со коронавирусот, па еве како вие ги поминувате овие денови во изолација и со најблиските? Па дефинитивно во овој период сите сме приморани пред се бидејќи најмудрата работа што можеме да направиме во овој момент
е да ги почитуваме препораките на најстручните, на здравствените работници, на институциите, кои што ни кажуваат да внимаваме на нашето движење, на нашата комуникација и од тука сите создаваме една нова привремена нормалност. Во таа насока, јас лично ќе ви кажам, се уште го одржувам мојот професионален ангажман. Јас сум доцент на правниот факултет со студентите, па буквално од неделата кога почна ограничувањето на работата на универзитетите, продолжихме со настава, користиме одредени апликации, одредени методи во рамките на нашите можности, одржуваме комуникација и настава, тоа од моја лична гледна точка, професионална. Исто така и во семејството има многу работи променети. Ние имаме мал син, тој е скоро 2 години. Едно од првите работи што ги направивме со сопругата, искористивме интересна промотивна понуда што имаат нашите издавачки куки. Сега имаат голем број на попусти за онлайн купување, за книги, за деца. И во таа насока јас би ги стимулирал и нашите граѓани да ја разгледаат таа можност и за себе и за своите деца, а пред се бидејќи им помагаме на нив во својот личен развој. Но од друга гледна точка им помагаме и на тие издавачки куки, кои што се македонски трговски друштва со наши сограѓани вработени. И во таа насока тоа е една од работите што ги направивме. Секако не е се едно на едно семејство да биде затворено во една средина, кога претходно било типично и да се движиш надвор и да комуницираш повеќе со луѓе, но се обидуваме. Знаете како има голем број на онлайн ресурси кои што можете да ги консултирате за што да направите. Создаваме, односно се обидуваме, колку сме успешни, може би е знак прашање, но се обидуваме со сопругата да создадеме една по-креативна средина за нашиот син, за таа привремена нормалност за него, барем да не биде некоја пречка во неговиот развој. Кои се ти омилени активности кои што ги правите еве овие денови, освен читањето книги кое го спомнавте како една така омилена активност овие денови? Дефинитивно, ќе кажам, например, сопругата дома, она и пред ова често посетуваше йога, така да она си одржува редовна таа активност. Јас, за жал, тука не можам толку многу да се пофалам во делот на физичката активност, дека постигнувам некоја редовност што предходно сум обидувал да ја имам. Исто така, како и секој друго семејство, повеќе време поминуваме во кујната, покажуваме некоја креативност што може би не сме имале сите дома, тука малце повеќе кон себе си би го ставил покусот, на сите не сме имале, сега сите покажуваме поголема креативност во таа насока, како и секој друго семејство. Тамара, денеска бројот на новозаболени од коронавирусот се искачи за нови 48 лица, кои се останатите детали. Тања, од информациите кои на денешната пресконференција ги соопшти министерот за здравство Венко Филипче, од околу 500 тестови кои биле направени во изминативе 24 часа, 48 од нив имале позитивен наод, со што вкупната бројка на заболени од COVID-19 во земјава се искачи на 711, како и во изминативе неколку денови, така и од денешните наоди најмногу заболени во едно денонокие се забележани во Скопје и Куманово со 11, односно 25 лица кои заболеле во изминативе 24 часа. Во изминатите 24 часа направени се досега рекорден број на тестови 496, потврдени позитивни 48 лица, односно вкупно досега во земјата 711 случаи. Статистиката по градови е следната: во Скопје 11, во Куманово 25, во Штип 1, во Прилеп 4, во Тетово 1, во Струга 3, во Охрид 1 и во Гостивар 2 случаи. Дозволете да кажам дека големиот број на пациенти кои што се диагностицирани во Куманово се практично пациенти кои што се пратеа, беа со препорака во самоизолација, меѓувреме развија симптоми заради тоа што биле во контакт со претходно диагностицираните заболени лица од Куманово. Досега во земјата се направени 7067 тестирања. На самиот крај само да повторам, овој викенд не очекува комплетна забрана за движење на територија на целата земја согласно новите ригорозни мерки од владата. Како што веќе напоменав, денеска полицискиот час стартуваше во 16 часот и ќе трае се до понеделник в 5 часот изутрина.